Денеска е голем празник за нашата Света Црква. Значи, Господ избрал, не тие го избрале него, 12 свети апостоли, а после исто така уште други 70 апостоли. Од тие 12 апостоли, најупатените во верата и оние што биле прво апостоли, биле свети апостол Петар и Павле. Свети апостол Петар е всушност апостолот на верата, бидејќи прв го исповедал Господа Исуса Христа и во својата изјава за Христа нашиот Бог и Спасител рекол дека е Христос Син на живиот Бог. А Господ му рекол: „Блазе ти, Петре, зашто тоа не ти го кажа тело и крв, туку Светиот Дух кој е во тебе.“ И исто така, или Отецот кој е на небесата, а свети апостол Павле е апостолот на делата. Значи, едниот е на верата, другиот на делата. Нашата Света Црква вели: „Вера без дела не е вера.“ Па така денеска во Свето Благовештение, црквата во Прилеп, која е всушност и црквата соборна, ако можеме така да речеме, имавме голема бројна посета на верниците и најголемото задоволство беше денеска што имавме голем број причесници на Божествената литургија, од кои можеби една третина беа со името Петар, имаше и Павле секако, и во тој дух сметам дека Прилепчани сѐ уште се трудат да оддадат достојна почит на светителите кои ги празнуваат и прославуваат, како што се и денешни свети апостол Петар и Павле. Свети апостол Петар и Павле, заради тоа што се врховни апостоли или врвни апостоли, еднакви по власт со другите апостоли, но по она што го доживеале и проживеале, страдањата нивни, животот нивни, верата нивна, просветлувањето на Црквата Христова во целата Вселена, затоа и се вели дека тие ја просветиле Вселената, се образец како треба да бидеме и ние верните. Во тој дух им го честитам денес празнувањето на сите што го празнуваат овој голем и свойствен празник и името на оние што го носат името на светите апостоли Петар и Павле и на сите верници во нашата Света Православна Црква. Нека е честит празникот и за многу години. Голем христијански празник, Свети Петар и Павле, или традиционално познат како Петровден кај нас, во нашиот крај, меѓу православните христијани во Македонија. Посебно голем празник е во Прилеп, се почитува овој празник. Тоа го укажува и преполнетите храмови православни во градот, сегде се преполни со луѓе на овој ден. Во оваа прилика му посакувам здравје, среќа, радост, успех, да си почитуваме традициите на сите, да се почитуваме меѓу себе. Оние кои го носат името, нека им е честит именденот и од името на локалната самоуправа и градот Прилеп да го честитам именденот и на нашиот владика дедо Петар. Благослови го, Владико. Мудрост, прост ум да го ислушаме светото Евангелие. Прв го исповедал Господа Исуса Христа, затоа Господ